Катлановско езеро се наоѓа во југоисточниот дел на Скопско поле во непосредна близина на селото Катланово, меѓу реката Пчиња и преодот на реката Вардар во Таорска клисура. Катлановско езеро е плитко, блатско, со површина од 4 км 240 квадратни метри, од тектонско потекло, останато од некогашното големо Скопско езеро, кое се повлекло низ реката Вардар. Народната легенда зборува дека некогаш на ова место постоел градот Катраново, кој бил потопен од солзите радосници пролеани од сватовите на некој си личен Димче, единец на мајка и татко меѓу 9 сестри, кому на денот на свадбата му се случила несреќа, го каснала змија, а невестата, Ката Катрановка, од жал по него, жива влегла во гробот. Подосна истата змија го оживила дугнувајќи му в уста со кавал. Младите, радосни што се пак заедно, се веселеле пејки. Затоа дознали и сестрите, кои веднаш ги откопале. Толку многу се прерадувале што мајка му во тој момент умрела, а древниот град бил потопен од нивните солзи. Ова езеро е богато со разновидна риба. Вистинско природно мрестилиште, особено на краб. Уште низ средновековието, во 13-тиот и 14-тиот век, па и порано, било користено како ловиште. Затоа ни зборуваат некои пишани документи. Населението од околните населби, селото Блаце, Бадар и Катланово, покрај главните стопански гранки, земјоделство и сточарство, се занимава и со риболов и со рогозинарство. Рибарите од овие села на есен, кога се градат есенските ловишта котци, прават и 1 до 2 рибарски колиби од дрвена конструкција покриени со шамак, за да се заслонуваат во нив од лошото време додека трае ловот. Селото Блаце, од каде што ги прикажуваме рибарите и нивниот поминок, е рибско село, расположено по диплите на Полов крс, огранок на планината Црни врв, југоисточно од Катлановско езеро, меѓу реките Пчиња и Вардар. Алатот со кој ловат рибарите од селото Блаце го приготвуваат зимно време по своите домови. Тогаш ги плетат или подкрепуваат разновидните рибарски мрежи, ночници, пезиволи, грибови и сакови. Тие ги плетат од конопен конец, повесмо, со специјално урче, игла и калапче направени од дреново дрво. Остите пак им ги прават цигани, ковачи од соседните села, Бадар, Катланово и од други места. За налов, тие се променуваат како и другите мажи од овој крај, само што нивната облека е направена од погрубо конопено платно, пригодена за таа цел. Ја носат целата рибарска спрема, ости, разни видови мрежи и бисаѓи со храна. При поаѓањето на езеро, обично секој оди сам, а понекогаш одат заедно повеќе мина рибари во тајфа. Патем внимаваат некој да не ги сретне и да им го пресече патот. Тоа се прави за да не ги бие лоша среќа при риболовот. Од кога ќе пристигнат пред колибата, се договараат кој каде ќе лови на езеро. При тоа се усогласуваат со времето. Ако е тихо и ведро, ловат низ бистро, а ако е ветровито, ловат во шамакот. Риболовот на Катлановско езеро е разновиден и се врши во сите годишни времења, почнувајќи од рана пролет до досна зима. Единствено не се лови кога ќе фатат силни мразеви. На ова езеро се лови на повеќе начини. Со раце, тевекел, со ости, со мрежи, со котци, есенски ловишта градени од трска и со преградување на мртвицата, притоката и отоката на Катлановско езеро.
Секој начин од овој вид риболов се врши во определено време и определена местност од езерото. На поаѓање рибарите се прекрастуваат за среќен лов. На езеро прв оди крамарот, најдобриот и најсреќен мајстор при ловењето. Потоа секој се упатува кон определеното ловиште со лаги или со кораби што се направени од едно излабено стебло во вид на корито од брестово, врбово или од јасиково дрво. Катрановско езеро е распределено на Бистро, Грамада, Басије, Тиња, Мртвица, Длбоко, Права леса, Реткачи, Мато езеро, Прочел и Уста, називи што го означуваат карактерот на секој дел од езерото. Напролет, кога е надојдена водата во езерото и низ цела Блатија, се лови со ости, и тоа на мрв, кога се мрести рибата, на печење, кога рибата крап избегува да се пече на сонце, или лете на зевање, кога таа избегува да земе свеж воздух. Најчесто се лови напладне. Ова ловење се одвива на тој начин што се тера рибата со пласкање на остите по езерската површина, додека не покаже трага каде таа се движи, со исфрлање зрна, меурчиња низ водата. Потоа се лови. Вештите раци на рибарите од овој крај скоро на секој удирање фаќаат по една риба, а се случува и повеќе. Овој вид риболов е еден од најстарите начини на Балканот, познат и на старите Словени. Овој занает рибарите го изучуваат уште од својата рана младост до својата 15 годишна возраст. Го учат од своите постари, дедо, татко, чичко и други поблиски роднини, кои се вешти во риболовот. Прво ученикот научува рибата да ја лови со раце, тевекел, потоа со ости и откога ќе ги изучи овие вештини, преоѓа на мрежи. Откога и тоа ќе го собада, станува добар мајстор. Ловење на чекање со ости се врши обично кон крајот на летото и раната есен. За овој вид риболов рибарите се распределуваат во шамакот еден по еден, образувајќи редица. Од нивните движења рибата се подплашува, се тера, а потоа се лови со остите. Така ако едниот од рибарите не ја улови, другиот ќе ја дочека. Во шамакот на чекање се лови исклучително јадра риба, крап. Доколку рибата сакаат да ја зачуваат свежа, односно жива, ја низат на сиџин и ја ставаат во вода зад коработ, така што рибарите ја влечат по себе при натамошниот лов. Тевекел, ловење риба со раце, е најстар начин на ловење. При ловењето на овој начин, местноста се заградува со мрежи ноќници, а рибарите се распоредуваат околу местото од надворешната страна, постојано удирајки и тласкајки со остите. Се исплашува рибата и така се тера, се додека не легне на дното од езерото. Потоа влегуваат во вграденото место и ја ловат со раце. Според кажувањето на овдешните стари рибари, тој останал од старина и до денеска се практикува. Се врши во секое време и во секоја доба, почнувајќи од рана пролет, па до доцна зима. Најчесто на крај лето или на есен, кога водата на езерото е намалена. На овој начин ловат оние рибари што не се толку добри мајстори, и тоа се лови групно во тајфи, бидејќи самата работа изискува таков вид лов.
Na Katlanovsko jezero, preko celото лето и јесен се лови со разновидни мрежи. Ловот на зобила се врши со мрежата пезивол. Зобилата се исчистуваат и одбележуваат со трска на повеќе место од езерото, во кој ловиште се фрла зоб, рш. На тој начин се мами рибата. Потоа се чека да поминат неколку часа за да се збере таа. Од кога ќе се насобере, двајца рибари одат од зобило на зобило и ловат, при кое едниот ја тера ладјата, коработ низ езерото, а другиот ја фрла мрежата пезивол на определени места во зобилата. Мрежата е сплетена од платно во вид на чадор, оздола со пазуки од каде влегува рибата, а пак по венецот ја наредена со олово, за да при ловењето паѓа на езерското дно. Пезиволот служи за ловење разновидна риба, поситна и појадра. Од кога ќе се заврши ловот, пезиволот се пружува на трската во шамакот да се суши. Тамо стои се додека одново не се лови со него. Рибата се прибира во еден од корабите и се двои по видови како и по големина. Ноќниците, големите мрежи што се долги преку 30 метри, се подготвуваат за лов на тој начин, што преди по употребата се чистат од тревата, се перат во езерото и се сушат на колци специјално подготвени за таа цел, за сушење мрежи. Од кога ќе се исушат, се прибираат на некое чисто и суво место. Со ноќниците се лови во секое време, преку цело лето и јесен, освен во тешка зима кога е мразно. Се лови на тој начин што во местноста каде што се лови се оградуваат тиквинките езерски лилии, во кои најмногу се собира риба. Потоа рибарите влегуваат во заграденото место, ја тераат со остите кон мрежата за да влезе во неа и да се заглави. На тој начин се лови се додека не се излови сета риба во ограденото место. Уловената риба се прибира во корабите, а мрежите се собираат и се чистат од заостанатата риба. Така се лови и дење и ноќе во повеќе места на езерото. Во Катановско езеро живеат разновидни риби – крап, клен, костреж, белдица, бојник, плотица, чортан и јагула. Има и повеќе видови птици – шамачна гуска, барска шатка, се ведат бели, црни и црвени чапли, лиски, водни славеј, а има и по некоја двојка орли рибари. Ова езеро обилува и со бујна езерска вегетација, лилии, тиквинки, ресач, вид трева, трска, шамак и џукинка. Тие се користат за разни потреби од народот.
Од кога ќе се излови рибата, рибарите се враќаат во колибата, каде што плетат леси за преградување на мртвицата, од токата на езерото, од кој се прават котци. Лесите се плетат од шамак со чуканица. Се изработуваат од 150 до 200 леси во зависност од големината на котците, од кои пак се градат есенските ловишта. Плетените леси се носат на оние места каде што се поставуваат ловиштата. Се градат тогаш кога водата во езерото нараснува, а рибата избегува и навлегува во реката Вардар. По тоа време се преградуваат главните канали, од каде што истекува езерото во мртвицата, Мато езеро, Трава леса и Колиба. Лесите се пресврстуваат со колци, за да не ги однесе водата. Најчесто се изградуваат 8 котари, полукружни прегради, напред оградени со двор. На секој котар се сплетува по една плетенка, опашка, од жаница за присврстување на корабите кога се црпи рибата од котарите. Овие ловишта се изградуваат на есен или во почетокот на зимата. Изутрина, она риба што се задржала во котарите се лови со кепче, мала рачна мрежа во видна црпка. Пред почнување на ловот, еден од рибарите се прекрстува за среќен лов, потоа со кепчето ја црпе рибата. Уловената риба се става во ладјата или се остава во саждалник, по засолнато преградено место во езерото, каде што се чува жива да биде свежа за продавање. Се лови во тајфи, 1 до 2, а богатиот лов е ортачки се дели помеѓу членовите братски, не гледајќи кој колку уловил. Колку ока е тој кот? Абе, тој 32 ока е. Пишан. Другиот? Тој е 45. Пишана. Третиот? Тој е 62, бе. Нема да се Нема да речи. Ја да говорам. Пише ситната, колку крупни Е, ситна само 2 коша. Да. 2 коша со 7, 5 и со нас, уште 2 коша. Ама има нова риба, Ситната потешка, бе. Ако набиена е таа потешна, 72 ока. Порано уловената риба се продавала преку закупецот, кој го закупувал езерото од државата за 3 па и за повеќе години. Се знае за време на турското владење и стара Југославија дека езерото го закупувал некој си Никола Тодоров од село Блаце, кој го држал околу 50 години, а Ѓорги Катлановски, познат трговец од Скопје, преку 30 години. Рибите се продавале во Скопје, Тито, Велес, Куманово и во соседните села во Катлановско.
Pokraj toga se koristili i za sopstveni potrebi na ribarite za ishrana. Po Skopje je postojala i ribarnica kada što se prodavalo isključitavno lovoto od Katlanovsko jezero. Naprolet, koga ke nadojde bluje vodata od rekata Vardar vo jezeroto, ribite nablegua dvogolemi količestva i tuka vo toplata voda se mrestat, a na jesen, koga odnovo ke nabojat vodite na Vardar, pogolem delo od ribite se vraća i toga se lovi so razni mreži i lovišta. Pokraj nekoliko te načini na ribarenje. Po Katlanovsko jezero se lovi so specijalni lovnici vo mrtvicata otokata i pritokata na jezerotoka i seloto Taor, kada što se vleva vo rekata Vardar. Tije se gradat na toj način, što se pregradova seta mrtvica od jednio do drugi od breg, so gredi i lesi spleteni od prački ili od trska, visoki okolo jedan čovečki boj. Se pravi taka, što ribata može da se dviži kon otokata, a ne može da izleze nizneja vo vodite na rekata Vardar. Ovi lovnici se gradat naprolet, koga ribata se vraća po mrestenjeto. Od koga ke se napravat ovije lovnici i denje i noke ta se čeka da nadojde od jezeroto. Od koga ke a dogleda deka ide, ja zagraduvat so golemi mreži grip, dolgi do 40 metri na rastojanije od 20 metri. Zagradovanje to se vrši od kraj do kraj na bregovito od mrtvicata, potom je vlećat mrežata kon lesite i na toj način lovat. Ako ne je dovoljno jedna mreža, puštat ušte jedna na izvesno rastojanije i tako se izlovuva seta zagradena riba. Trgovec od što je rasprodava ribata vo Skopje ili na drugi mesta, najčesto bil zakupecot ili najdobrijot majstor, kramar među ribarite. To je i nekoj vid nudni starešina. Negovi odzbor se sluša vo se, kako pri lovenjetu na riba, tako i pri nezinata raspredalba. Spečalenite pari od prodadenata stoka, toj gi deli spored ulovenata riba, kolku koji majstor ulovil. Ribarite od seloto Blace, po ribolovod se upatuvat kon svojeto selo zadovoljni što ki ima dovoljno ulovena riba za zimnica. Seloto Blace se smeta za posiromašno selo vo Atarot na Katlanovsko, bidejki je ritsko selo i nema dovoljno oratna zemlja za obrabotovanje. Zato a negovite žitelji odavna bili upateni na ribolov i rogozinarstvo, odnosno koristenje na materijalite što gi dava okolinata na Katlanovsko to jezero, šamak, trska, dzuka. I danes sluge to od ovoj kraj se rogozinari voza drugata za izrabotka na rogozina. Narodot od ovoj kraj je mnogo vešt okolo prigotuvanje to na riba. Ta prethodno se čisti od crevate i lušpite, a potom od nja se pravat raznovidni jadanja. Najčesto je gotvat pečena, posolena zgora so brašno, ili ja polnat so kromit, pravat i tavi so bungur ili so oris, ja pržat. Isto tako od nja pravat raznovidni čorbi, jadanja što se glavna ishrana na naselenijeto.
Овие јадења најчесто се готват на огниште под вршник, еден од најстарите начини на приготвување јадења познат уште во најстарите времиња. И тоа вршникот се вжарува, а јадењето, рибата што се готви, се става во црепња, под која се става доста жар и на тој начин се пече. За зимница рибата се приготвува на специјален начин. Не се чистат лушпите, се гуши со тесла по рбетот и се вади утробата. Потоа се соли и се става во пресол, каде што стои 5 до 6 дена, оттаму се вади и остава на сонце да се суши или на чад да се ишади. Од кога вака ќе се исуши, се прибира и се чува за зимата. Ова езеро денес веќе не постои. Со изведување на обемни мелиорациони работи, тоа е исушено и претворено во оратна земја. Исчезна ова убаво езеро од географската карта на Македонија.